Нови реакции стигнаа по одлуката на МВР да суспендира 17 полициски службеници и припадници на единицата за брзо распоредување за насилствата во собранието од 27 април. Независниот полициски синдикат најави дека ангажирал адвокатски тим кој ќе ги брани суспендираните. Наспроти заклучокот на внатрешната контрола во Министерството, дека тие ни постапиле професионално за да го спричат насилството. Бараат обвинителството да утврди одговорности кај Митко Чавков како раководно лице на оперативниот штаб. Нема да може да се спаси и без разлика тоа што господинот Чавков се подготвува да замине од кабинетот на Бирото за јавна безбедност, а да ги остави луѓето кои се обични полицајци да страдаат и да ги остават нивните семејства надвор од можноста да имат редовна плата. Секторот за внатрешна контрола на МВР во образложението за одлуката да суспендира припадници на ЕБР наведе дека видеоматериалот покажал дека тие не ја спречиле толпата да влезе во собранието. По насилното влегување на масата во собранието, овие полициски службеници продолжиле пасивно да се однесуваат во холот и на скалите и не презеле никакви службени действија, со што овозможиле масата непречено да се движи во собранието. На прашањето до председателот на независниот полициски синдикат како требаше да постапат полицајците, тој вели: "Цениме дека немаат никаква одговорност, затоа што во собранието има и внатрешно обезбедување на претениците, меѓутоа нашето она што го имаме како основна поидовна практично позиција е нема вина на припадниците за ЕБР. Практично они што го направиле е најмногу што може да го направат во тој даден момент." Од Скопското јавно обвинителство вела дека од утре ќе продолжат со сослушување на инволвираните лица за случувањата во законодавниот дом на 27 април, но суспендираните припадници на ЕБР, освен во секторот за внатрешна контрола, досега не се повикани на распит во обвинителството.